100 работници од различни профили во јуни ќе ја започнат реализацијата на проектот Ветерници во Штип, кој треба да се протега од Карбинци преку Штип до Радовиш. We've been doing this for over 10 years now. А Alcazar Energy се труди да ги следи и има обврска да ги следи сите стандарди, европски стандарди во однос на животна средина и социјалните аспекти и да покаже општествена одговорност следејќи ги тие стандарди. Овој проект ќе има 54 генератори на ветерни турбини со вкупна инсталирана моќност од 396 мегавати. Се очекува ветерниот парк да произведува над 860 гигават часови електрична енергија годишно со работен век од 25 години. Проектот ќе биде изграден на површина од 326 хектари, а надземниот вод ќе биде долг 7 километри. Паралелно ќе бидат изградени и реконструирани пристапни патишта во должина од 68 километри. Произведената струја ќе биде доволна за 150.000 семејства, а вкупната инвестиција е 500 милиони долари. Ветерниот парк ќе игра клучна улога во унапредувањето на инвестициската платформа за праведна транзиција на Македонија и ќе даде голем придонес во намалувањето на емисиите на стакленичките гасови на земјата. Освен ова, ќе се подобри пристапноста до внатрешните патишта и ќе ја подобрат мобилноста. Градител на ветерниот парк е Alcazar Energy. Се слушна ова, меѓу другото, на денешната презентација во Штип, чија цел е следнава. Имаме за цел да обезбедиме транспарентност и интеракција и ваша вклученост во проектот, преку обезбедување на релевантни податоци за проектот, дискутирање на клучните прашања кои што ве засегаат вас како засегнати страни.